Тадеи. Ništa ne sudi, Mauro Bergonci. Dakle, udar na Roma, Vučinić, nema offside šansa za Roma. 1-0. Vučinić 12-ta minuta, 1-0. To je nemilosrden strelec. Se ušte razmisluva fudbalerite na Udineze, da li beše faul ili ne, na Vuković. Против удар на Рома и водство от 1-0. Мирко Вучинич. Причина за да се разбиорат знаменията на Рома. Немаше офсайд. Право времено втърча Вучинич. Беше по-бърз от отбраната на Удинезе. Оно и предходен кадър най-добро покажа. Мирно, присебно успея да пласира покрай небощниот Ханданович. Рома рано поведува со 1-0. Жува со слободен удар за Рома. Со многу ефект. Топка 2-0. Мексес. 40-та минута. Мексес 2-0 за Рома. Мексес го прославува враќањето во првиот тим на Рома со овој преубав гол. Одличен центар шутот Пизаро, Мексес на вистинското место ја закова топката. Не му беше тешко кога веќе Ханданович остана на линијата. Мораше да реагира подобро. Иако топката беше остра со ЕФЕ, немаше најдобра проценка Самир Ханданович, тоа го користи Филип Мексес.